кусото промотивно видео за националниот Заменикот на претседателот на владата задолжен за економски прашања Фатмир Битиќи и директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Борис Тунџев на денешната пресконференција го промовираа новиот национален геопортал на просторни податоци, кој што однеодамна е пуштен во функција. Вицепремиерот Битиќи, кој што е и претседател на Советот на националната инфраструктура на просторни податоци, посочи дека новиот геопортал е дел од иницијативата на владата за зголемување на транспарентноста на работата на јавниот сектор и достапноста до геопросторните податоци до сите граѓани и стопанството. Со новиот НИП геопортал се олеснува пристапот, пребарувањето и користењето на стандардизираните геопросторни податоци и услуги на ефикасен и ефективен начин. Имајќи ги во вид алатките и податоците кои се поставени во НИП геопорталот, тој претставува најсовремена платформа за геоинформации во нашата држава. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности, кои се носители на работата на националната инфраструктура на просторни податоци, подвлече дека новиот национален геопортал овозможува брз, автоматизиран и непречен пристап до просторните податоци. При креирањето на финалното софтверско решение за НИП геопорталот беа земени во предвид неколку аспекти, како што се производите, потребите на корисниците, административните и бизнис аспекти, стратешките цели и определби, но и одредени визии и концепти за тоа како системот во иднина треба да функционира. Во овој момент на националниот геопортал се објавени 161 метаподатоци и 79 веб сервиси, кои што се однесуваат на 82 видови на просторни податоци објавени од страна на пет институции.